Почитуван претседател, ќе бидам кратка, заради тоа што немам поинаков начин согласно деловникот, освен да реагирам процедурално на некој кој што ќе ме спомене, уште повеќе кој ќе изнесува невистини. Се повикувам на член 90 став 4, каде што пратениците се должни да го почитуваат достоинството на ова собрание. Реагирав на колешката Лазаревска од причина што изнесе невистини и од причина што излезе надвор од нејзината реплика и не се држеше на говорот. Кога споменувате бела плата, би требало да се потсетите дека токму Бихачка и штабот на СДСМ е земен од Министерството за образование и наука. Ако некој треба да ослободи некаква зграда, е СДСМ и вие, колешке. Друга работа, јас не сум нервозна. Иако како најверојатно млад човек и тоа како ме погодува состојбата надвор и тоа што се случува со младите, а состојбата е надвор тешка, мрачна и вие не ги читате очигледно медиумите, туку изнесувате невистини. Зашто? Првиот наслов што ќе го отворите е дека младите од денес, од протестот, порача црвен картон за владата. Друга работа, ако некој треба да биде вознемирен, тоа сте вие, госпоѓа Лазаревска, што како просветен работник прва сте се потпишале за кратење на студентскиот оброк. Затоа ќе ве замолам, друг пат кога ќе ме споменете, јас немам поинаку како да реагирам, освен на ваков начин. Најмалку што очекував од вас е овдека да се извинете за сето ова што им го направивте на студентите денес. Благодарам.